Ви реков дека ќе ви нацртам кој треба да молчи. Ви ветив. Дури се зборува. Залепи го, бе, залепи го со селотејп. Ќе залепи. Ова сигурно не е за мене, туку за колегиве од средина кои што дофрлуваат. Имате збор, продолжите. Со лист на кој пишува „Тишина, ве молам“, претседателот на Собранието Талат Џафери се обиде да ги смири пратениците кои постојано се дофрлаа. Сѐ започна кога Џафери ја тргна од дневен ред точката за извршување на буџетот, поради тоа што министерот за финансии Драган Тевдовски, кој како предлагач требаше да го објасни предлог законот, не дојде на време за расправата. Сепак Тевдовски тврдеше дека бил на време дојден во Собранието и побара враќање на точката на дневен ред. Дека јас си бев точно дојден овде во кога беше закажана седницата и тоа е главно. Мојата работа е да ги спроведеме реформите за кои што сме ја добиле довербата. Заради тоа, значи, јас имам целосна почит кон овој парламент, но исто така барам да се има почит и кон мене лично. Заради тоа барам, значи, предлог законот за дополнување на Законот за извршување на буџетот на Република Македонија за 2017 година по скратена постапка да биде ставен на дневниот ред. Сепак, предлогот на Тевдовски не беше прифатен. Буџетот за 2016 година имаше два ребаланси и според завршната сметка приходите потфрлиле 2,8%, расходите 6, а капиталните инвестиции се реализирани 76%. Собраниската расправа за ребалансот на буџетот почнува в понеделник.